Здраво, драги гледачи! Прекрасен, убав и сончев ден денеска во градот Скопје. Јас ви мафтам заедно со малите суперзвездички со кои денеска ќе се дружиме, а верувам дека тоа ќе биде лудо и незаборавно дружење. Така ли е, дечиња? Да! Расположени ли сте вие? Да! Се наспавте ли дома убаво? Да! А доручкувавте ли денеска? Да! И подготвени да направиме емисија каква што одамна не гледале нашите гледачи? Да! Ете така, останете со нас, драги гледачи, во следните 60 минути ќе имате можност и шанса да отпатувате со суперзвезда на едно многу убаво и многу интересно место каде што верувам дека многумина од вас не биле. Но за почеток сакам да поставам прашање, значи, дечиња, кажете ми, оние кои што се најмалите деца, каде тие започнуваат да одат, каде го почнуваат своето образование? Во градинка. Во градинка. Бевте ви одевте во градинка поголемите? Имаме некој кој што уште оди во градинка? Ео, и дечко овде. Каде одиш ти, Злато? У градинка. У градинка. Ете, и јас бев во градинка кога бев мал, а кога малку подпораснав, каде отидовме ние? Во школа. И оние малце поголемите одат каде? Во средно школа, а најголемите? На факултет. Денеска ние ќе посетиме еден многу интересен факултет, но пред тоа да кажеме, дали знаете какви факултети постојат? Например, вие кога ќе пораснете, што сакате да бидете? Например, ти, Злато? Доктор. А ти, Лепотане? Пилот. Ете, имаме еден пилот. А ти, Лепотане? Фудбалер. Фудбалер. А ти, Злато? Ветеринар. Ветеринар. А ти, Злото? Фудбалер. Леле, фудбалер. А ти, кукла моја? Балерина. Балерина. А ти, Злато? Ветеринарка. Гледате, значи имаме многу дечиња овдека кои што вистински искрено ги сакаат животните, верували или не, меѓу многуте факултети, значи како што има правен, како што има економски, како што има за туризам, како што има за менеджмент, има еден прекрасен, еден меѓу најубавите факултети, тоа е факултетот за ветеринарна медицина. Сакате ли вие животни? Секојдневно ги гледаме, значи, на телевизија, ги гледаме и по улиците, некои од вас си чуваат и дома. Чува ли некој дома некој животинче? Риба. Има, значи, риба, а ти, Злато? Имам риба. И ти риба, а ти, Кукле? Риба. Значи, повеќето чуваме риби. Јас дома чував мачка едно време, порано е многу убаво животно. А ти си чуваш желка, а ти, Злато, имаш нешто? Имаш куче, ето, значи имаме многу животни кои што ги чуваме дома. И сакате ли вие животните? И на улица кој ќе видите животно, што му викате? Му правите вака куц, мац, на, дојди, да, им викате така. Да, тие што прават или доаѓаат или бегаат, нели? Оние со кои што луѓето биле добри, ги препознаваат како добри, доаѓаат кои нив. Оние кои што луѓето биле спремени лоши, нели, не доаѓаат и бегаат, така. А скришум зимате храна од дома, им давате на животните? Да, ги раните, да, правите, значи, како што јас правев кога бев мал. Така, сега за оние кои вистински ги сакаат животните и сакаат цел живот да работат со нив, има една прекрасна професија која што се вика ветеринар. Затоа денеска со суперзвездите дојдовме да бидеме специјални гости овдека во ветеринарниот факултет во Скопје. Значи факултет по ветеринарна медицина. Бил ли некој овдека? Не. Денеска се надевам дека во оваа емисија, драги гледачи, ќе уживате потполно исто онолку колку што ќе уживаме и ние. Останете со нас, во следните 60 минути суперзвезда ве води во нова авантура. Да погледнеме какви тајни крие факултетот по ветеринарна медицина во Скопје. 3-4. Ајде по мене. Да им мафнеме прво на нашите драги гледачи, еве гледате колку многу љубов, колку многу среќа, сите овдека во одлично расположение, се наоѓаме во дворот на ветеринарниот факултет во Скопје. Веднаш до мене се наоѓа продеканот господинот Ромел Велев, кој ќе ни биде наш денешен домаќин. Господине Ромел, добро ни дојдовте во Суперзвезда. Добро ве најдов, односно добро ни дојдовте, дечиња, млади, мили, на нашиот факултет, каде што се надевам дека ќе научите многу работи за една племенита струка како што е ветеринар. Да, ние денеска
имавме еден мал разговор со дечињата во текот на најавата, сите од нив кажаа дека ги сакаат животните, значи многу потенцијални млади ветеринари има меѓу оваа група на деца кои што доаѓаат овде. Вие работите со студенти, има ли дечиња кои што доаѓаат да го посетат вашиот факултет од време на време? Секако, секогаш дечињата се добродојдени и ни доваѓале и се надеваме дека ќе ни доаѓаат и би ни представувало голема желба овие дечиња еден ден и тие да станат доктори по ветеринарна медицина. Така, кажавме дека вие сте продекан овдека, значи на факултетот за оние деца кои што не знаат да им кажеме што значи продекан. Па продекан е тој што му помага на главниот кој што е на факултетот, значи тој кој што помага на деканот. Има продекан за настава, продекан за наука и некои други. Во моментов сум продекан за настава, што значи ја организираме наставата за студентите на факултетот за ветеринарна медицина. И на вистинско место, значи доовме, се обративме кај вистинскиот човек. Дали вие овдека дечки интересно? Дали вие имате прашања кои што сакате да му ги поставите на Батко Ромел, да? Имате многу прашања, кој има прашања? Ајде да видам, 3-4 да крене рака брзо. Ајде од оваа девојка ќе почнеме овде. Лариса Злато, повели, кој е твоето прашање? Јас сакам да го прашам пред деканот од која година постои факултетот на ветеринарна медицина. О, Злато, прекрасно прашање, господин Ромел, од кога постои вашиот факултет? Па мораме да кажеме дека нашиот факултет е еден од најмладите факултети, уствари и најмлад факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи, формиран е во 1991 година, значи имаме 18 години и некако стануваме веќе и полнолетни. Така, станавме големи, значи, полека, а овој дечко овде што се вика Марко, има второ прашање. Кој беше твоето прашање, Злато? Колку години треба да се учи за да се стане ветеринар? Така. Дали многу години треба да се учи или малку? Секоја професија си бара, значи, подготовка. Колку време треба да се подготви еден студент за еден ден кога ќе порасне да стане ветеринар? Па мораме да признаеме дека студиите трајат, да кажеме, релативно долго, 5,5 години, но не е проблем, нели 5,5 години, исто како и за медицина, стоматологија, фармација, исто и за ветерината 5,5 години. Одма во старт мора да кажеме дека е сериозен факултет, дека е факултет кој што се учи повеќе од другите. Во денешно време има факултети кои траат по 3 години, има кои траат по 4, ова е еден од оние кои што се учат 5,5 години. Зошто толку многу се учи на овој факултет? Затоа што имаме многу предмети, имаме многу животни, за сите животни требаме да научиме од анатомијата, значи како се градени, како се хранат животните, кои болести ги имат, како да ги лечиме од болестите и многу други работи, зашто е потребно многу време. Затоа и толку се долги студиите. Така, сега веќе научивме зошто 5,5 години се учи овдека ветеринарна медицина, а да видиме сега овој дечко овдека дали има некое прашање. Стефан, како си, добар си? Ајде мафним на сите девојки што те гледаат. Сега пратим еден бакнеш одма тамо, бакнежи. Ево, јас ќе им пратам ако не сакаш ти. Имаш ли прашање? Да. Кој е твоето прашање, Злато? Дали е потешко да се полага ветеринарна медицина или за луѓе медицина? Така, дали е потешко да се учи медицина за животни или медицина за луѓе? Па веќе некако и одговоривме на ова прашање, многу интересно прашање. Можеби ќе се лутат нашите колеги медицинари, но ние ветеринари сметаме дека нашиот факултет е многу потежок. Зошто? Ако треба да кажеме, и го кажавме на неколку пати сигурно, и ќе го повториме, ние имаме многу животни. И мачки, и кучиња, и коњи, и свињи, и кокошки. Значи, за сите животни ние требаме да знаеме како се хранат, како живеат и од што може да се разболат и за да можеме да ги лекуваме. Затоа е многу потежок. И градени како се внатре, значи ако скрши раче или ноџе или нешто ако се случи за да може да му помогнете, значи да му зарасне, да си биде како што било претходно. А сега е наред мојот имењак кој има да постави едно многу интересно прашање. Еве го Дарко, да го прашаме дали си расположен, Даре, да? Да. Овде дојде сам или со девојката? Сам си. Ајде сега мафним на девојките кои што те гледаат, мора и нив да ги поздравиме и да го поставиме. Кој беше твоето прашање, Даре? Дали е тешко да се стане ветеринар? О, какво прашање имаш ти убаво. Значи, дали е тешко да се биде ветеринар? Морам да признам дека не е воопшто лесно да се стане ветеринар, но ако имате онаа основна љубов према животните, ќе видите дека многу брзо може да се стане ветеринар. Потребна е љубов и со љубов се може, па може да се стане и ветеринар. Дечињата кои што не гледаат и нивните родители во моментот, еве да им кажеме, значи, што во суштина е работата на еден ветеринар. Што работи ветеринарот?
Иако повеќето луѓе или дечиња мислат дека ние само се грижиме за здравјето на животните, денеска ќе се увериме, ќе видиме дека ние имаме многу значајна улога во општеството. Ние индиректно преку здравјето на животните се грижиме и за здравјето на луѓето. Денеска е популарна максимата, значи здравје на луѓе, здравје на животни, едно здравје. Значи таа максима не треба никогаш да е заборавена. Освен тоа, ќе видиме денеска дека ние се грижиме и за безбедната храна. Без безбедна храна нема да има, значи, сигурна квалитетна храна и за луѓето, што на некој начин ја проширува дејноста на ветеринарите. Не е само за лекување на животните, туку и безбедноста на храната, со тоа и на луѓето. Посебно ми е драго што денес има шанса да се информираме и да научиме нешто повеќе за оваа хумана професија и за ова место каде што, значи, сите оние студенти кои што доаѓаат на крајот завршуваат како прекрасни, многу добро обучени, врвни ветеринари, кои што понатаму многу совесно и одговорно може да си ја работат својата функција, како што видовте, значи од интерес не само на животните, пред се и на луѓето. И уште едно прашање да поставиме, овој дечко овде што се вика Максим. Максим, како си бе ти, добар ли си, Максим? Да. Имаш ли ти прашање некој? Што можеме да работиме кога ќе завршиме овој факултет? Така. Значи, што се може да работиме, знаеме дека ќе станеме ветеринари, каде се може да работиме? Ние сме една специфична професија, гранка, која што овозможува, значи, многу работни места. Нашите ветеринари, моите бивши или поранешни студенти, ќе ги најдеме и во средното школово ветеринарно, па ќе ги најдеме дури некаде и на некои факултети, други, посебно и на медицински имаме. Може да бидат во Министерството за здравство како инспектори, може да бидат во своите приватни амбуланти, болници, може да бидат во веледрогериите, во фармацевската индустрија, значи многу работни места на кои што можат ветеринарите да работат. Прекрасно. Ето така, драги гледачи, останете со нас во следните 60 на минути, ќе има шанса да видите емисија каква што сте немале шанса да гледате одамна. А сега, дечки, дали сте расположени да влеземе внатре, да дзирнеме, значи, какви све тајни крие факултетот за ветеринарна медицина? Спремни и подготвени? Одиме тамо? Одиме ние, драги гледачи, вие доаѓате по нас. 3-4, тргнуваме! Инветивме на нашите драги гледачи дека ќе дзирнеме во тајните на факултетот за ветеринарна медицина и веќе се наоѓаме на лице место, така ли, професор? Се наоѓаме во клиниката за домашни меленици и хирургија на факултетот за ветеринарна медицина и тука ќе видиме што правиме на животните. Така, кажавме дека ќе разговараме со еден ваш ценет колега, станува збор за доцент доктор Горан Николовски. Добре дојдовте, докторе. Како сте, здраво живов, повторпат во Суперзвезда, така ли? Да, пред неколку години исто бевме во еден азил за животните. Снимавте во Скопје. Ние од Суперзвезда стекнавме впечаток дека каде што сте животните, тамо сте и вие, докторе. Па, мојата професионален ангажман е секогаш поврзан со животните и многу ми е драго што повторпат вака нови деца од Суперзвезда се доаѓаат на самиот факултет и се повеќе се интересира за нашата професија ветеринарни лекар. Апсолутно, станува збор за една хумана и прекрасна професија за која што и самите наши дечиња денеска изразија, значи, голем интерес. Така да ајде да видиме има ли некои прашања, дечки, од вас кои што би сакал да го праша доктор Горан, да видиме оваа кукла овде многу прашања имаме, дали ќе успееме да одговориме на сите. Каја, повели злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Каја и сакам да прашам дали животните се плашат кога доаѓаат на доктор. Убаво е ова прашање, бидејќи јас кога бев мал, вистински се плашев кога одев на доктор. А сега да ни каже доктор Горан, се плашат ли животните? Знаат ли тие каде одат? Па, со оглед дека животните се живи суштества како што сме ние, некои знаат доста да се плашат. Едноставно се повлекуваат, не сакат да влегаат во новите простори, не сакат да ги видат белите мантили, се кријат, им е страв. А многу често има и животни кои едноставно самите си доаѓаат, мислат нови простори, нови луѓе сретнуваат и почнуваат да бидат пријателски секогаш расположени. Значи има и вакви и такви животни. Нормално е, секогаш сме спремни да очекуваме секаква реакција кај. Така, би сакал професорот да го прашам, професоре, паметат ли животните? Имаат ли тие, значи, меморија како и луѓето?
Точно така, и животните памтат, и тоа многу повеќе ми се чини некогаш од луѓето, бидејќи ние секогаш кога пристапуваме, првиот пристап мора да биде нежен према нив. Иначе следниот пат ќе бидат полоши и нема да бидат добри со нас. Затоа секогаш ние сме многу нежни со нив и гледаме што помалку да ги малтретираме, за да бидат и следниот пат кога ќе дојдат да бидат со љубов, да дојдат тука, да не се плашат. Не е само да се прегледа животното, туку и да нема болка при прегледот, тоа фино и убаво да биде истретирано. Точно така. Не е потребна болката, никој не сака болка, па и животните не сакат болка. Ајде сега да го прашаме пак доктор Горан, имаме ли второ прашање за него? Кој ќе постави прашање да видам? Еве, повели Злато, кое е твоето прашање? Јас сум Искра и сакам да прашам како може да знае докторот што е болно животното. Еј, стварно, колку убаво прашање. Значи, докторе, како знаете кога ќе дое некој животно, што му е? Па во прв ред секогаш, значи ние кога го гледаме животното добиваме еден печаток дали тоа реагира со нас, дали е заинтересиран за средината, дали сака да дојди, да не погали, дали сака да направи на било кој начин контакт. Второ што исто така гледаме, едноставно секогаш понаоѓа се нудиме вода да пие, сака храна да му дадеме и многу често со собствениците на животните разговараме како е, дали има промени во однесувањето на животните. Значи, правиме еден многу голем низ на прегледи преку кои дознаваме дали животното е здраво или болно. Сега сакам професора да го прашам, има ли болести кои што се заеднички и кај животните и кај луѓето? Ева, например, со кучињата. Имаме ли ние слични болести? Можеме ли ние да го разболеме кучето ако сме настинати или пак тоа да не разболе нас? За среќа не толку често од кучињата, но од некои други животни може. Ние знаеме кои се тие други животни и кога може да пренесат некои болести на луѓето и тие ги викаме зоонози. Значи може да оболат луѓето, па внимаваме, тогаш сме малце попредпазливи. Така па се работи со маска, па со ракавици и со се. Иначе во овој случај, драги гледачи, може да видите дека овдека имаме еден прекрасен примерок. Станува збор за еден далматинец, така ли беше? Расата далматинер негде 5 годишно стар мажијак и има убаво име Понго. Понго, ево го Понго, инаку Понго е здрав и жив и прекрасен како што го гледате. Ви се допаѓа ли? Сакате ли да го трчаме во дворот после, а? Денес како земавме овдека да ни биде како статиста, вака да ни украси малку, а? Ви се допаѓа Понго? Како манекен ли е? Да му пратиме пак тежина Понго. Понго беше си убав, браво с Понго. Ајде сега одиме со следното прашање. Оваа девојка нека го постави. Злато, како ти е името? Сандра, ајде да го слушам твоето прашање. Имаш прашање, нели? Повели Сандра, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Сандра, сакам да прашам како се извршува преглед на едно животно. Така, значи, како се врши еден преглед? Правиме еден низ од прегледи што се со цел да видиме дали има нешто што него го боли. И во различен дел од телото пипаме различни органи кои нас ни даваат нешто што може да биде променето или што не може да биде променето. Тоа е дел од информациите. Некогаш на самите животни мораме да му земиме крв, мораме да му земиме други течности од организмот, се со цел да ги испитуваме и да видиме дали нешто со нив е во ред или имаат нешто болно. Најчесто колку минути трае еден преглед? Вообичаено е до 20 на минути, нормално тој е преглед кој се води заедно со самите собственици. Благодарам, Масеки. Ево, аз годна девојка овде, Лариса, повели Злато, кој е твоето прашање? Јас сум Лариса Велева, а моето прашање е дали животните примаат апчиња како и луѓето. Супер! Значи, кога ги лечиме животните, дали можеме да ги лечиме со апчиња и со, например, инекции, како и луѓето? Да, секако, значи, секој болно животно. Еден од начините на лекување на животните е преку апчиња или преку инекции. Вообичаено е, во зависност од состојбата во која се наоѓа животното, да даваме што помалку болност кај самите животни, значи вообичаено да можеме да ги лечиме со апчиња. Но некогаш не може ни со апчиња, подиме со давање на инекции. Некои толку се слични болести да можеме да користиме и лекови кои се во хуманата медицина. Да, тоа сакам да прашам, има ли некои лекови, да ми одговори продеканот, кои што се исти и за луѓето и за животните? Така, има многу лекови кои што се користат или тие се со иста намена како кај луѓето, така и кај животните. Дури ние сме принудени некојаш често пати да земаме лекови од аптеките, кои што се за луѓе, за да ги примениме кај животните. Само дозата или количината на лекот која што ја даваме е секојаш различна за поедин вид на животно.
Само тоа е разликата. Така, супер, ајде да видиме имаме ли уште прашања. Ајде еве да поставиме уште едно прашање овде па да одиме понатаму на пример. Оваа згодна девојка овде, ела кукле мало. Како беше твоето име, Злато? Јана. Еве Јана, драги гледачи, сега Јана ќе го постави незиното прашање. Јана, кој е твоето прашање, кукле? Дали кучината кога ќе се болни примаат инфузија? Какво прашање? Дали кога се болни кучињата или мачињата или другите животни, дали и тие примаат инфузија, докторе? Па да, затоа постојат овие амбуланти, затоа постојат овие клиники, меѓу другото да се прима инфузија. Овде ние сме сега во оваа амбуланта, таму имаме на просторија која се вика интензивна нега, исто како во хуманата медицина. Таму имаме едно болно зајаче. Значи, ова прашање дојде во вистински момент. Одиме сега да видиме што се случува во собата за интензивна нега овдека во клиниката за ветеринарна хирургија. Одиме на лице место. Што е ова, дечки, а? Еве го најавивме и еве веќе го имаме пред нас ова прекрасно зајче. Какво зајче ова, доктор? Да, ова е оријаш бел. Зајче кој беше малце болно, го лечевме овде во поделението за интензивна нега, му дававме инфузија, сега е малце подобар и затоа вака цело време делува уплашен. Плашен, значи сега му треба нега. Сега му треба само некој да го гали. Да го гали. Има ли некој, например, овде што би сакал да го погали ова зајче вака да му даде нега, а? Така. Ајде сега да го погалиме полека и нежно и нема да му ги тегнеме ушите, така? Нема тегнење уши. Нема тегнење уши. Волат. Ќе го болат. А морковчиња зедовте? Леле, како бе без морковчиња дојдовте овдека? Па обично кога се оди нели кај некој пациент во болница, што му се носи? Моркови. Зелка, например, моркови, лист марула може исто така. Значи, вие овдека ги чувате, им давате интензивна нега, им давате храна. Храна, им даваме храна, даваме редовна терапија, следиме целокупната состојба и на крај сме најсреќни кои ќе успееме да ги излечиме и да ги вратиме таму од каде што дојде. Така. Еве знаеме дека некогаш кучињата и мачињата знаат и да каснат и да гребнат, а дали знаат зајчињата го направат тоа? Многу ретко треба да се внимава. Нормално дека при прегледите секогаш внимаваме на кој начин постапуваме со секој животински вид различно. Така, супер. Еве сега видовте ли колку е убаво, колку е прекрасно ова зајчето и колку многу нега ќе му даваме. Сака ли некој, например, да му го спакуваме за дома, а? Да. Кај ќе го чувате, да? Кај ќе го чувате? Во дневна? Во спална? Каде, например? Еве? Во детска, еве имаме веќе кандидати кои сакаат да си го посвојат зајчето. Во ред, ете, видовме, значи, како зајчето кој беше болно, еве сега тука е со нас, веќе здраво, живо, весело, среќно, па дури и се гали, па дури и се мази. Ќе му дадеме да јаде морков, а ние ќе продолжиме сега понатаму. Драги гледачи, останете со нас во оваа емисија, ќе се поминете лудо и незаборавно. Впрочем, исто онака како што си поминуваме и ние. Така ли е, дечки? Ајде, 3-4 одиме. Се наоѓаме на едно многу интересно место, барем јас лудо се забавувам, не знам супер зедите, како си поминувате вие? Супер. Ви се допадна овдека? Да. Еве, јас и моите малечки љубители на животни сега дојдовме на едно место кое што се вика лабораторија. Што бараме овдека, значи сега, професор? Значи, рековме дека некогаш животните е потребно да одат на операција. Но, како и кај луѓето, пред да се направи било каква интервенција, па и хируршка, ние треба да видиме каква е нивната здравствена состојба. А како тоа можеме да го видиме најлесно? Ќе земеме малце крв или нешто друго и ќе ги ставиме на апарати и ќе видиме што се случува со нивното здравје и дали можеме да направиме операцијата. Така, тука ќе поразговараме со вашата колешка. Да, тука ни е колешката помлада асистент Ирена Црвенска, кој што ќе ни објасни нешто повеќе како тоа се прави. Ирена, здраво, живо и добродојавте во Супер Звезда. Како сте, добри? Време најдов, супер. Припативме на вашето работно место, така?
Вие секој ден си работите овде, уживате ли во вашата работа? Супер, многу уживам. Како е да се работи во една ваква лабораторија? Во една ваква лабораторија е многу интересно и многу забавно, е стварно предизвик да се работи со пациенти и со анализи за пациентите со крв. Така, вашите пациенти можат да бидат маче, куче, зајче, коњ, се. Се маче, куче, меѓутоа од време на време имаме коњ, говедо, зајче, овца, коза. Така, Од се понешто. Вие овдека правите анализа на крвта, имате технологија која ви помага да направите анализа и да се види каква е крвта и кое заболување го има животот. Значи исто како кај луѓето, така и кај животните, тука земаме крв и правиме испитувања за хематологија и биохемија, така да добиваме резултати и понатака знаеме како да пристапиме во третман со пациент. Да покажем и провезите се исти, еве може да видат, дечињата виделе. Ќе изработиме крвна слика, исто така земаме крв и за изработка на биохемија, односно серум, и добиваме понатака анализи за животните. Супер, па ние имаме и една крвна слика веќе направена, мислам дека е тука, може и да ја видиме, да видите како изгледа, видите колку прекрасно изгледа, еве една крвна слика. Од здраво животно, а исто така имаме и биохемија на истото животно. Гледате колку прекрасно изгледа ова дечиња? Да, сите овие параметри нас, докторе, ни помагаат да видиме која е здравствената состојба на животот и доколку сега работата е влошена и доколку здравствената состојба не е добра, каде оди? Често пати принудени сме како лекари да препорачаме некош и во итни ситуации, ако е потребно, хируршка интервенција. Некој спомна, кажа дека ние не ги лекуваме животните само со апчиња и инјекции, некојаш ќе треба и некоја интервенција повеќе да им направиме операција или некој друг третман. Сега ќе идеме баш во делот, каде што ќе видиме каде се обавуваат оперативните зафати врз животните. Мислам дека ќе биде интересно за дечињата. Ајде, сакате ли да одиме таму, како што најдевме преска, да видиме каде кога се прави операција, каде ги оперираат животните. 3-4 тргнуваме полека и тивко. Одиме еден по еден. Ајде да видиме. Сега се наоѓаме на едно многу интересно место. Професоре, каде сме сега поточно? Сега дојдовме во делот во кој што се припремат, животните пред да идат на операција. Во овој дел се прават оние потребни, припреми на животното за да може да пристапи после во операционата сала. Кажавме дека тука и вашата колешка која што се вика Ксенија. Точно така, тука е помлада асистентка Ксенија Илиевска, која што ќе ни покаже и ќе ни каже како тоа функционира или како тоа иде. Ајде кажеме здраво на оваа дадичка што се вика Ксенија. Ксенија, здраво живи, добре дојде во Супер Звезда. Здраво, добро ве најдов и баш ми е драго што денеска сте тука со нас. Подготвена ли си, Ксенија, да ни одговориш на сите прашања кои ги имаме за тебе? Па се надевам. И да ни ги откриеш тајните, на вашата работа, поготово на оние ветеринарни хирурзи кои што прават една многу благородна работа и кои што им помагаат на животните да бидат живи и здрави. Сега, ајде да видам има ли некои прашања за оваа дадичка овде, за Ксенија. Стефан, повели злато, кој е твоето прашање? Во кој случај треба да се прави операција ако животното е болно? Така, кога им правите операција на животните? Исто како и луѓето, често пати се случува да животните ги удри кола, доколку ние сме невнимателни, ако ги пуштиме да шетаат без кајфче, така да најчесто се случува да имаат и скршеница. Меѓутоа, освен тоа, ако невнимателно ги оставаме топчињата, играчките, џамри, камиончиња, колички, оно што вие го имате сите дома, често пати знаат и тие да ги голтнат тие играчки. Меѓутоа, со самото тоа голтање веќе они имаат проблем. Ќе ви покажуваат дека се невесели, нема да сакаат да јадат, ќе се кријат, односно ќе ги имаат сите оние знаци, бидејќи ние не можеме да кажеме, така да ние ќе мора да приметиме како они всушност изгледаат за да знаеме што понатаму со нив. Во тој случај, кога ќе дојде веќе вршење на таа хируршка интервенција, животното доаѓа тука, во овој дел, каде што го подготвуваме за хируршка интервенција. Така да, во овој случај сега ова животно е здраво, меѓутоа јас ќе ви покажам како оди целата таа подготовка. Бидејќи во овој дел ќе мора да го ишишаме. Исто како ние кога одиме слично на фризер, меѓутоа во овој случај ќе мора целосно да го истрижеме, тој дел кај што го оперираме. Да нема влакна за да биде стерилно, да биде чисто местото каде што ќе се оперира. Да, ќе мора потpuno да го подготвиме. Јас ќе ви покажам исто како и кај луѓето. Прво правиме фризерај, да ги гледачи, еве да видиме како се одвива овдека сега. Го фризираме, веќе го фризираме вчера. Ги подготвуваме така што ќе поставиме едни игли директно во вената, аплицираме анестезија, односно
вовед во самата анестезија. Освен тоа, значи, кога веќе животното ќе го смириме, ќе го подготвиме, ќе мора во самите очи да им капнеме по 1 до 2 капки од... Значи некои специјални капки се стават, капки за очи се тие? Па во принцип се капки за очи, за да можат самите очи да бидат влажни, да не се изсушат кога животното веќе ќе биде во анестезија, односно како и ние кога навечер спиеме. Може ли на нашиот пациент да му капнеме капки за очи, да видиме сега на овој прекрасен кокер овде кој што го имаме, да му капнеме? Еве, капка во едното око. Па леле, па он е мирен, па не се буни, леле, па ги обожава капки. Да. Обожава капки, браво, леле, какво прекрасно кутре е ова. Како се вика нашиот пациент? Нашиот пациент се вика Бенджи, тој е кокер шпаниел. Со тоа што мислам може да забележите дека е веќе малку постар, мислам дека има 6 до 7 години, затоа што видите, он е со црна боја, меѓутоа веќе има бели влакненца на делото околу брадата. Почнува да добива бело брадиче и тоа е веќе еден многу интересен знак дека младоста одамна си поминала, така ли е, докторе? Така е, и нашите животни, значи пациентите наши исто стареат како и луѓето, некојаш многу побрзо, но и од тие стареат. 1 година кучешка као 7 години човечки. Така доаѓа, значи, во просек еден животен век на едно куче колку изнесува? Значи, животот е индивидуално, нели зависи, ако е добро чувано, некое животно куче посебно може да доживее и длабока стара за куче, 12-13 години, но има нормално и екстреми. Метузалеми, како што има и кај луѓето, со по 100 години имаме и ние и кај кучињата некои 100 годишни, така речено, условно, нели. Кучиња кои живееле 15 години. 15 години, така. Да, многу. А, например, мачињата, дали живеат подолго од кучињата, живеат исто или пократко? Исто живеат, но има и случаи каде некои мачки до 20 години може да живеат. Има такви екстреми, но иако специјални мачки. Специјални мачки точно така. Да, не знаеме со што ги ранат тие, ама кој ќе да знаеме, јас ќе почнам на мојата да ја дам таква храна. Сега да видиме, Ксенија. Значи, кажавме дека овдека се спремаат животните, кажавме дека се аплицира анестезија, дека се смируваат кучињата, им ставаме малце капки и шишаме и што понатаму. Од тука, животното го внесуваме од кога ќе го подготвиме во хируршката сала, меѓутоа како оди животното во хируршката сала, се движиме и ние на кај неа. За да спречиме, значи, било каква инфекција во присуство на бактерии, ќе мора ние од тука да се подготвиме, значи да облечете сите капи, да ви поставам калчинки на кондурчињата, за да може да влеземе во хируршката сала, каде што сето она што се работи е потполно асептично, односно стерилно. Ајде сега, сакате ли да бидете вие млади ветеринарни хирурзи? Кој ќе биде млад ветеринарен хирург, да видам да крене 2 прста овдека, леле, сакам јас, драги гледачи, одиме да се подготвиме и така подготвени, одиме во салата за операции, да видиме како тече подготовката. Ајде!
Сега сите вака средени, направени и организирани, дотерани, дојдовме во салата каде што се врши хируршка интервенција. Значи, Ксенија, ова е тоа место. Да, токму. Значи, од делот каде што го подготвувавме животното, преминуваме во средниот дел, каде што, односно делот каде што се миеме, ги подготвуваме рацете, облекуваме хируршки ракавици и веќе пристапуваме во хируршката сала. За разлика, значи, кој кога како влегува, мора да е вака облечен како нас, мора да е стерилно, мора да е чисто, мора да е се по сите стандарди и прописи кои што се пропишани. Да, сега, како што ние имаме веќе капри, односно прекривки за чевлите, така имаме и посебни нели нормално обујки кои што се хируршките обујки, тие доаѓаат стерилни, така да можеме слободно да работиме во овој простор. Сега ова е значи таа хируршка маса каде што доаѓаат животните, тоа ли е таа? Ова е таа хируршка маса која што нормално во овој случај ние немаме животно на неа, меѓутоа кога го ставаме животното во анестезија, го подготвуваме и го оперираме, паѓа телесната температура, значи се лади, има посебни греачи кои што се вклучуваат и се поставуваат на самата маса за да може и таа да биде доволно загреана. Сега да видиме, значи ова е дел од опремата. Тамо кај што се оперира, прво мораме да имаме светло, камера, која што е токму во овој дел, и може и да ги снимат операции. Да, па во принцип ги снимаме така да сето она што сме го работеле, дали тука или на терен, ние ги имаме подготвено на посебни седиња за понатамошна работа со студентите. И да може да се учи, а и да нема тајни, се што е направено да остане овде. Да, се си е тука. Друга опрема каква има? Значи што е се составен дел од една операциона сала за да може еве на пример гледам позади мене некои апарати, машини, што се Па во принцип за да се одржува, значи да се изврши една хируршка интервенција, неопходна е целосната анестезија. Сега дали ќе одиме интравенска или посебно постои ваков апарат кој што е всушност инхалациона анестезија, односно анестезија со помош на посебен вид на газ. На тој начин што животното го поставуваме во целосна анестезија за да можеме да вршиме хируршката интервенција. Имаме потоа и термокаутер. Користиме во случај да имаме крварења. Понатаму имаме нормално инфузија, која што е неопходна, значи да се одржува самото животно во текот на анестезија. Имаме и посебен дел, односно апарат кој што го користиме пак да одредиме колку капки оди во минута директно во самиот систем, односно во организмот. Да не му биде многу, па да не му биде малку, затоа има апарат кој што прави да биде потамам. Така, има ли прашања сега некој што би сакал да постави некој прашање овде? Да, овој јунак, повели Злато, кој е твоето прашање? Јас сум Марко и сакам да прашам дали го боли животното додека трае операцијата. Дали животното значи може да го боли, дали тоа вика, дали плаче додека трае операцијата? Па во принцип не е пожелно нели нормално ни да вика ни да плаче, затоа и самата анестезија. Односно, затоа ни служи точно овој апарат, кој што како што ви спомнав е мешавина нели на посебен вид на газ. Животното го заспиваме со тоа што претходно се поставуваат овие пластични цевки. Значи имаме преку устата, директно, значи или носот, зависи за големината на животното, значи се поставува некаде до средината на органите за дишење. Од кој ќе го поставиме оваа цевка внатре, се пушта апаратот значи за работа, се приклучува животното на самиот апарат и понатаму, значи врз основа на количината што ни е потребна, зависи од големината на животното, си го адаптираме така да дозата, односно потребна, неопходна за да се одржи целата операција. Освен тоа, значи редовно го пратиме животното, односно работата на срцето, потоа го пратиме кислородот и бројот на дишење. Експеримент ќе се направи на мене, драги гледачи, да видиме како овој систем и како овој апарат, значи прати отчукување на срцето, да, на прст. Кислород во крвта, некаде 99 значи проценти, што е идеално, додека пулсот или бројот на работата на срцето го варира, значи 75-76. Како што треба. Нормално. Точно. Кој сака сега не знам од нив, ако сака некој да провери да види. Ајде да пробаме да видиме дали не е страшно, не е страшно. Еве ќе дадеме прсте, ќе ставиме на прстето и ете гледаме апаратот веднашка кажува колкав процент има на кислород во крвта и со кој темпо ни чука срцето. Имаме стотка, па ти си многу возбуден. Сите ни се возбудени, да видиме дали ој сега овдека шизик е возбуден како и прекојната, овој таа е птен, да не се влюбени овие машкиве тука денеска. Па најверојатно дали се влюбени, многу девојчиња се имаат околу нив. Има некој влюбен овде, драги гледачи, во ред.
Сега да продолжиме понатаму. Имаме ли уште прашање, да? Да, има некој прашање што сакам да го постави? Јас имам едно прашање што сакам да го прашам, значи продеканот. Колку во просек трае, значи, една операција? Индивидуално, исто како и кај луѓето, во зависност од тоа што треба да се направи на животното и операцијата во зависност од толку и трае. Може да биде и сосем кратка, некојаш неколку минути за некоја диагностичка цел, да се постави диагнозата, ако е потребно, значи таков вид на оперативен зафат, но некојаш може да биде и многу подолга со часови, па да кажеме 4, 5, па и повеќе часи. Зависи што треба да се направи. Колку луѓе учествуваат на една операција? Па, во правило, операциите ние во ветерината ги правиме сами, но често пати гледаме колку што е возможно да имаме помошник, нормално еден кој што ќе стои покрај апаратот за анестезија, кој што ќе ја игра улогата на анестезиолог, а другиот кој што ќе биде врз оперативното поле и кој што ќе врши хируршката интервенција на животното. Така, ето, сега научивме некои работи кои што беа интересни овдека. Да видиме, дечки, вие дали имате уште прашања или ќе си играме и понатака овдека со апаратот, да? Добри се, сите се влюбени, Ксенија? Да, не да се залюбени премногу. Премногу се залюбени, да, видовте дека овие апарати откриваат и некои други работи, во ред. Доколку завршивме со овој едукативен дел овдека, јас предлагам сега да дадеме една одјава и да им мафнеме на нашите гледачи, да им пратиме многу бакнежи. Може ли да им пратиме бакнежи? Да, па тие се тамо, погледнете ги. Пратете им бакнежи, ќе им кажеме дека ни беше посебно драго што денес имавме шанса вака да се дружиме заедно со нив и посебно ни е драго што нашите гледачи беа со нас во оваа емисија која што ја снимивме на ветеринарниот факултет во Скопје, поточно факултетот за ветеринарна медицина. Но тоа не е се, ние имаме уште многу работи кои не успеавме да ги кажеме денес, тоа ќе го сториме во следната емисија. Затоа, драги гледачи, останете со нас. Се гледаме за 7 дена од сега, повторно во Супер Звезда, повторно на истата телевизија, повторно во истото време. Следната сабота во 10 часот гледајте го вториот дел од продолжението на Супер Звездите во посета на факултетот за ветеринарна медицина во Скопје. А до тогаш да бидат добри, да ги слушаат мама и тато и да бидат што е можно повеќе влюбени. Сакајте ги животните, сакајте ја Супер Звезда, исто онака како што Супер Звезда ве сака вас. Чао, се гледаме за 7 дена. Бакнежи, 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 гушкање и многу сакање. Чао, драги гледачи.